Дали граѓанинот остварил само плата, само пензија или друг приход, колкав е приходот и данокот, секој граѓанин ќе треба да потврди или да ја коригира УјАП. Тоа е суштината на новиот модел на годишната даночна пријава. Пензионерите и ниту еден граѓанин не треба да стравува во врска со новините. Во чекор, континуирано ќе го мониторираме целокупниот процес и транспарентно ќе бидат објаснети и одговорени сите прашања и нејаснотии на граѓаните. Секој граѓанин ќе добие целосно поддршка од нашата даночна администрација. Нашата цел е да стапиме во непосреден контакт со сите физички лица и никој од нив да не биде иземен од спроведувањето на оваа процедура. Затоа почнавме и вчера со брифингот медиумски да ги промовираме новините кои што треба да се спроведуваат и моментот на регистрирањето кое што треба да го направат даночните обврзници и физички лица. Ќе почнеме и со соодветна кампања. Ќе имаме исто така на располагање и мобилните даночни шалтери кои што ќе стигнат до секое најоддалечено место во нашата држава. Плюс на сето тоа, тука се и нашите даночни службеници, вработените во Управата за јавни приходи, кои што ќе бидат отворени за секаква соработка, секакви прашања и одговори. Имаме и телефонски линии, две, кои што подоцна ќе ви ги кажам и на вас, за да може да ги пренесете во вашите прилози. Имаме и info@uap.gov.mk како веб страна и веруваме дека сиот овој период ќе направиме крајот да заврши со една успешна реформа.